Институтот за научна истражувачка работа во спортот, во состав на Факултетот за физичко образование, од страна на Агенцијата за млади и спорт, доби современа опрема со која ќе се мерат физичките и здравствените перформанси на студентите и спортистите. Станува збор за најсофистицирана опрема со која што се добиваат вистинските квалификации за учениците, нивната здравствена состојба, спортските перформанси се води посебно засебно досие за секој од учениците, потоа врз основа на тие податоци се изработува посебна програма и се следи ученикот. Во текот на наредната година ќе се набави дополнителна опрема за потребите на институтот и таа ќе помогне во процесот на утврдување на перформансите на учениците и на нивната здравствена состојба. Практично со оваа софтверска опрема која што е од најсовремен и од најсофистициран карактер, имаме можност да ги следиме антропометриските, моторичките, функционалните и психолошките карактеристики кај секој ученик од спортската академија, но истовремено за секој од нив може да се води електронски личен картон кој што постојано се ажурира и практично има можност да индицира дали постои позитивна промена во делот на прогресот на неговата физичка или ментална способност и надградување. Со новата опрема која подразбира машини и софтвер, преку кој се врши целокупно мерење, се прави голем исчекор во насока на развојот на спортот во Република Македонија. Вие бевте сведоци на и снимивте тестирање на еден тест кој се вика Shuttle Run, тоа беше тоа трчање дека се мери директно кислородната потрошувачка на спортистите како важен индикатор за спортските перформанси. Потоа видовте тестирање на експлозивната силина, значи на долните екстремитети што е поврзано со сите оние експлозивни движења што се важни во спортот, скокови и така натаму. Потоа снимивте тест за процека на флексибилноста како важна компонента и во здравствениот и во перформансниот аспект. Потоа видовте скок во далечина во место, видовте еден Илинойс тест на агилност, конкретно за фудбал беше ова. Ние правиме база на податоци за секој од спортистите. И врз основа на овие одбрани сегменти правиме споредба не само во натре на самите спортисти, туку правиме споредба и со меѓународни некои референтни вредности за таа возраст и за таков спорт. Набавката на опремата е дел од проектите на владата во соработка со Агенцијата за млади и спорт, при што агенцијата за таа цел оддели 1 милион и 200 000 денари за опремата составена од најсовремен софтвер и апарати.